Карта, карта ти чко да купиш? Карта. Карта. Чиче, карта да купиш. Карта за автобусот, ајде карта. Не купуваме како. Абе де си играј, де треба да тркаме овде, кај чекат патници, дај карта да купиш. Не купуваме. Абе господ, де си ке те изфрла бото овако од автобус, да купиш карта, ајде одба. Па гледа си работам како. Господине, че ти викта билицијата, знаеш? Иба, год, а, сега че видиш ти. Сега че ти го викта, дојде. Ево, овој дече да купи карта. Удри го! Е, така. Сега ќе купиш карта? Не купувам. Пак ќе ти го витам? Не купувам. Добро, зашто не купуваш? Мијам слободна карта имам. Опа, така кажи бе, чиче бе, чиче, а бе, чиче бе, чиче бе.